Въз основа на член 39 от Закона за локалната самоуправа на Република Македония, службен вестник на РМО, брой 5/02, член 15 статут на Община Росман, член 51 став 1 от Оловникът за работа на Съвет на Община Росман, службен гласник на Община Росман, брой 7/06, председател на Съвет донесува решение за закупуване на 27-та седмица на Съвет на Община Росман. За работа на оваа седмица, согласно присъгнатите материали от властни предлагачи, а въз основа на член 6 от Оловникът на Съвет на Община Росман, предлагам следния дневен ред. Дневен ред за деня имаме точка 1, квартален извещай за извършуване на бюджет на Община Росман за извършен период кумулативно от квартал 1.1.23 до 36.23 година и в точка 2 съветнически прашния. Дали някой има забележка за дневния ред, нещо сега да даде? Няма. Оставам дневния ред на прашния. Кой е за? 9 за. Значи, ходиме по първата точка квартален извещай на бюджет на Община Росман. Дали някой има забележка на квартално извеще? Няма никой. Представям квартално извеще на обслуживане. Кой е за? 5 за. Против? Няма. Въздържани? 4. Ходим с втората точка. Съветнически прашения. Дали някой има да постави прашение на Гранчанов? Това ли, Павле? Благодарен председателя, почитувани колеги съветници, почитуван градоначалник, почитувана явност. Значи, сакам само да поздравувам явни от повик, ще го направя за щетите за систем от Макария. Само не са опанати сите земеделци, аз сакам да допълниме тук дали ни може да донесем отлука, дали как правно, не знам, това трябва да се изведе. Да ги опане сите земеделци, бидете, знаеме дека Булатар от Кайнас на село Сирко нема легализация и немат елаборати, немат имоти листови луѓето, а сите платят на водостопанство. Дори на водостопанство му платят за вода и ако не работат два година, за стален дел му наплатя водостопанство, ако е държавно земището. И аз сакам, бидете, тия луѓе не ги опфатя никой път, нити мраз, нити никакви щети. Барем сега да ги опфане некои, да ги направиме со бележки от водостопанство, кой е користил земјата, кой вадел, не вадел. Бидете, тия луѓе се оставени така на милост и немилост. Инако не имам друго, това е. Благодаря. Хвала, Павле. Поле Франчалче. Почитувани граѓани, почитувани медиуми, почитувани членови на Совет, почитуван член на Совет Павле. Значи, во однос на бирако вашата забележка или прашање, ние веќе ги упатуваме, знаеме за спорната земја во Свирково и може да пријавуваат оние кои што имаат само изготвени елаборати, но и оние кои што немаат елаборати, ги советуваме со бележките со кои што плаќале водарина да дојдат тук и да пријават. И тие кои ќе испадне комисијата на терен се прават и за тие процеки. Меѓутоа, доколку некој не дошол ради таа причина, слободно од понеделник може да дојде и кога ќе излегува комисијата да испадне му пресрти на тие луѓе. Ви благодарам. Благодарам, господин. Дали некој друг има прашање? Олег Ено. Интересира слободата за гробишите. Каде е, шо е, како е, зошто не е съвместно гробище? Да се среди на подхим. Добро. Што ако умре утре, нема как да закопа. Не умре. Добро. Значи, ако утре, че е ето на закопа, то е тук што не може. Место, че имаш ли сте вече, не сте вече. Што е трябва подхим? Места нема. Почитуван член на Совет Пене, значи знаеме дека правиме мавет за гробишта што ни се тука за нивно проширување. Имаме постапка разпишано, меѓутоа никој не успеа да го земе тендерот и постапката ни пропадна. Од понеделник повторно ја разпишуваме, затоа што мораме прво да го одводниме местото, за да може да правиме
понатаму од порензите проширување на гробишта. Моменталната ситуација е таа, без да ги одводниме, ризикуиме, нели други други неубави работи не случуваат ако тргнеме само да правиме подпорни зидови, да подполнуиме, а подземната вода да си го направи своето. Значи мораме прво да го одводиме, за жал не ни успеа првата постапка, повторно ја пуштаме и се надевам дека овој пат ќе имаме изведувач и ќе успееме да го решиме проблем. Едно од решенијата беше проширување на нели на тука на гробиште. Другото решение беше за нова локација, меѓутоа во разговори со сите вас рекомендувам дека ќе одиме на варијанта тука да ги прошириме гробиштата. Ви благодарам. Значи, така, проширувањето на гробишта требаше да се одвива ше пред колку години беше? Пред 15. Не знам. И тогаш, на момент, кога беше предходно начало, и сега ќе има дел по тоа место кое што не мора да се направи. Значи, да се направи ударната од таа страна, значи, просто тие беа тука пазари што се завршува, тука те. Че има голем дел што може да се насипе, што без нема потреба да го направи. Заборува за брза постапка што треба да се направи. Тука ќе направи се направи, ќе очинаме да се знае, че 6-7 месеца, че има што нема потреба да го направи. Заборувањето е после на... Да, што треба да помисли. Не приватно, а по почетокот ќе се направи што од таа страна. Ама и да сеќе, вие се приватни, ама... Треба да се изсечат на сиките, не е приватно пенарот, ќе треба да се одводи. И тоа се мали тоа, тоа ја бил дека че ги може да откупат се земја на ја година да се споре, кој ще го разговарат да со сите си, че да дадат. Кога мислам дека треба под хипното да се среде, толку земја се изтори, толку шут од земја се фалаше без връзка, може што да се направи. Може што докато донесем некој шут да се изфрува и там од земја шо кода да горе. Значи, дай да тоа да се реше по-бързо, некој дел да се реше, за да може за да има, значи стварно не имаш. Може да има са сити да бараме место, че земи метод на некој не има. Че горе проблем. Те проблем треба ни да го реши. Нема кој да го реши друг, ако не го реши на ни. Пак също това на нема интерес на това, кое е интересно. Колко е вероятно? Не става. Значи отам потом и дадете, значи воде това, дайте да ви се одева нещо бързо, што може да се направи по-бързо, за да има бар вие наредните 2-3 години да няма проблем, а да се решава текот на наредните години да се реши са проблем. И за днем да вам положите, по-голем дел се прият. Това ви държава сега каже, кога да точно трябва да има кое. Чошот, значи чошото, ви ще правя с воде наредове, и да правя с воде. Вижте чошот наредове, вие чошот. Това не е квадратурно, за гробища не е мало. Значи да губиш на 100 квадрата си доста место. Това са 5 изгодни места. Не знам, това може да се реши бързо. Сето това да се насипе ми да решаваме за 5-6 години решен проблем. През сега да говорим за нещо хитно би има, за да не е за да бара да търчат. Две дни през други се става по изпанието на мата. Не това е реално сега. Изпанието, кой човек по изпанието, ще не е лудър. Мислам дека трябва да се направи тоа по-бързо, за да може вие да утекате двете наредните две години да се решава се проблема. Значи, Дон Джан, че јас им радил Патреков, ако додека тоа се прави, ако може да се реши тие дел од Пенчо Жоговика, ще му има еден дел што бъде на Шурата. Значи, он го остапува тия дел да се насипа од долна страна, што каше Чос, што е гробишта, од долна страна може да се направи мал подпорен зид, тоа да се изсече, там се чисти, се насипи. Пено го правиш, ќе видите дека тоа може да се искористи, тоа е голем дел. Со мал зафат може да се направи. Тоа е едната опција што може да искористи. Другата опција, јас сме најдете пат ми реков, ако не Министерството за земјоделие, што го имаме земјите, со земјите на Амоки, Чили, Вилиш, што го имаме ние, што прави црквиш, што под Црна река. Значи, го гледаме да направиме преместување на гробишта на тия дел. Значи, мора сварно нещо да направиме да се реализира. Да, но не е водливо. Доле. Как не е водливо? Ебе, горе, брегот е водливо. Не сега ми ще ходим у рамо на доле. Не, има место там, ниш не е върху жен песен. Това може би е най-идеално решение. Да, значи там най-идеално за предостоение на гробишта е малко и специфично и че оде треба време. Значи, аз вашето предлагам, предлагам не е на памет, не е че са го измисли да атаките, но ви кажу како е да се найде решението после дългорочно. Ние влагаш го да сипим после, може си да има ни поставката за гробишта.
Што? Е, Бено, два е образа. Ти сега година за година. Трябва да мислиме дългорочно. Ми сега нямаме избор. Ама тоа е дългорочно решение, да, да има место. Ти да плашиш поставките. Зошто не? Ми се разиме дели земјишто и му го стапува. Добро е, Джим, тоа е поставка, че оде две години, три најмо. Само треба да се издравне место и да се поставка. А не мислиш ти да? Да, по тоа поставка да се среда. Ово остатък треба да се префрлят на децата. Има много процедури, нещо. Да, чисто така да се реши. Нема да се реши това най-малко две години. Зошто не? Първично да се реши. Първично да се реши. Мали средства, а у всем, что не съм взимал в фирми на земя, може да се насипе и смет. Да се реши кайдар за ми към бъде десенци. И воде. Дали някой друг има да поставя прашение на гръначалник? Да си целхоники, слушайте. Нема. Ова беше последното прашение и завършуваме 27-та седмица на Съвета на Общинския район. Ви благодарам на обществото.